Дали сте запознаени дека од 1 јануари стартува либерализацијата на пазарот на електрична енергија и што очекувате? Не знам, знам дека ќе има либерализација и кои се поволности, не знам. Што е, како, сѐ уште не ми е јасно. Дека ќе идат повеќе компании, ќе бидат во оптицај и така, не знам уште. Дека во секоја држава, на жалост, има монопол во целиот свет. Сега би требало да се либерализира струјата. Ја мислам, секое нешто што се, овај, предвидува, што се одлучува, ќе донесе добро на народот. Можда малце ќе поевтини, ако има либерализација, значи ќе има поевтинување, али ќе видиме. Овде хара тоа ЕВН и никој не може да го спречи никаква либерализација. Народот се дере со струја. Струјата треба да е најмалку три пати поевтина него што е. Со либерализацијата би требало да се зголеми конкурентноста. Ако се зголеми конкурентноста, и нормално ќе се намали, овај, ќе допринесе да се намали цената на електричната енергија. Во однос на цените, што очекувате? Па не, не е нешто драстично, нити ќе се покачи, нити ќе се смали. Можда ќе се смали. Ја очекувам дека ќе се смали. Тоа очекувам. А тоа за некои жути банки ќе биде, не, неќам да се оптеретувам со тоа. Тоа ништо нема од тоа. Треба да се врати у државна сопственост ЕВН, као што е било порано, и државата социјално да интервенира со струјата, а не да се дере народот. Не треба цените да варираат 3, 4, 5%, тие да го копираат еден друг. Очекувам дека ќе има и покачување. Све се покачува, кога лебот се покачи, за другото не станува збор. Дали размислувате вие да го смените снабдувачот? Сега, за сега не би го менал. Немам забелешки на досегашниот снабдувач. Меѓутоа, ако излезат нови снабдувачи со, нормално, со поевтина цена на електричната енергија, можда ќе го сменам.